Многу сме загрижени поради тензиите во изминатите денови и растечката негативна реторика. Комисијата ги повикува сите страни да се однесуваат одговорно со цел да се зајакне довербата на граѓаните во јавните институции и демократските процеси, изјави портпаролот на Европската комисија Маја Коцијанчич. Комисијата со нетрпение очекува брзо формирање на новиот парламент и новата влада, како и на имплементирање на реформите за решавање на системските проблеми со владеењето на правото преку ургентните реформски приоритети и континуирана имплементација на претходните политички договори, се вели во изјавата. Академик Владо Камбовски денеска како неумесна ја оцени изјавата на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во саботата, кога најави дека неговата партија нема да прифати натамошно мешање на амбасадорите во внатрешнополитичките работи на земјата и бара да останат во рамките на својот мандат. Таа е неумесна во најмала рака, меѓутоа ако беше дадена од некој државен орган или претставник на државен орган ќе ја осудев, меѓутоа таа е дадена во функција на партиски ставови, рече Камбовски. На социјалните мрежи од утрово кружи галерија од креирани фотографии на повеќе амбасадори во Македонија, како и на други странски дипломати, во кои што тие се поставени во комеморативни рамки со црни ленти и погребни свеќи. Галеријата е креирана анонимно, а индиректно повикува на линч на амбасадорите во оваа земја, меѓу кои на САД, Германија, Франција, Велика Британија, Италија, Европската Унија, како и поранешниот медијатор во Пржинскиот договор Питер Ван Хојте и европратеникот Ричард Ховит.